Замрзнувањето на цените на храната дава резултати, се пофали министерот за економија. Инфлацијата се намалува, а платите почнаа да растат побрзо од поскапувањата, вели министерот за финансии. Владата пред еден месец донесе одлука за поевтинување и замрзнување на цените на основните прехранбени производи. Замрзнувањето важи до крајот на ноември. Мерките дават одличен резултат. И јас сум убеден дека некаде до 10 ноември ние ќе ги имаме целосните анализи за сите производи во одлуките и навремено, минимум 15 дена пред истекот на рокот, и граѓаните и компаниите ќе бидат известени. Ако во случај гледаме дека треба да бидат продолжени, најверојатно ќе бидат продолжени минимум до крајот на годината. Замрзнувањето беше донесено зашто владата процени дека трговците неоправдано се богатат на грбот на граѓаните. За да го спречи тоа, најавија донесување закон за нефер трговски практики кој треба да биде донесен наредниот месец. Министерот за финансии Фатмир Бесими вели дека инфлацијата се намалува, а платите од април почнаа да растат побрзо од поскапувањата. Инфлацијата во октомври минатата година достигна скоро 20%, а во септември годинава се намали на 6,6%. Бесими очекува да продолжи да пади. Платите влијаат врз трошоците, трошоците влијаат врз цените, цените влијаат врз стандардот и обратно. Тој е вициозен циклус, што е ризик економски кога има инфлација, затоа не стане инфлациона спирала. Ние во исто време менаджираме тоа да се стабилизира. Веќе од април се гледа дека платите не растат само номинално, туку и реално. Гувернерката на Народната банка Анита Ангеловска-Бежовска вели дека инфлацијата на вистина забавува, но оти се потребни внимателни политики, зашто има многу предизвици во глобалното обкружување.